Ако продолжиме со овој начин на планирање на градовите, оно што е класичниот начин на урбанистичко планирање, нема да стигнеме нигде. Тоа планирање досега подразбираше само распределба на намени на земјишта, автоцентрично е и постојано форсира раст. Денешните градови не можат да го издржат овој притисок и не можат да се справат со сите проблеми кои настануваат од овој тип на планирање. Градиме, ние единствено градиме можеби во светот во урбани зони, густо населени урбани зони, а не предвидуваме никакви мерки за заштита во фаза на градба или на рушење на објект. Значи, ниту пак мерки за контрола на влијанието врз реципиентите, мерни уреди на прашина и бучава по периметарот. Ние имаме грејење на биомаса и фосилни горива, што исто ретко за такви густи урбани зони како што ги имаме. Ние имаме пренаселеност во скоро сите градови и за жал тоа не е проблем само на Скопје. Иако мислевме дека Скопје, Тетово или Битола се најизложени на ова загадување, испадна дека и Струмица, и Кавадарци, и Прилеп, а и сите речиси у Котлински градови во Македонија веројатно не се ништо подобри.